Да, Централниот регистар го разви системот за електронско поднесување на годишните сметки. Ние имавме прво како пилот проект, меѓутоа законски почнавме од 2014 година. Во 2014 година имавме вкупно поднесени 15.000 годишни сметки преку електронскиот систем. Во следната година, во 2015 за 2014 година, имаме зголемено двојно повеќе, значи поднесувањето на годишни сметки преку тој систем се искачи на околу 30.000 годишни сметки. Ланската година, во 2016 за годишните сметки од 2015 година, имаме забележено поднесени годишни сметки 41.700 годишни сметки. Оваа година, бидејќи се уште не е завршена, рокот не е истече за поднесување на годишните сметки, ќе објаснам зошто. Имаме до сега над 41.000 годишни сметки кои што се поднесени преку системот за електронско поднесување на годишните сметки. Зошто го кажав ова пред малку? Заради тоа што во закон, со измените на законот од пред 2 години на трговски друштва, дозволено е на трговските друштва, они кои што ќе се одлучат годишните сметки да ги поднесат во електронска форма, тоа да можат да го сторат, значи законскиот рок е 15 март. Во хартиена форма си остана 28 февруари, односно крајот на месец февруари. Во оваа насока би сакал сега во оваа прилика да упатам и апел до сите они кои што ја гледат емисијава. Ние тоа имаме известување, ќе имаме соопштение уште едно, имавме неколку соопштенија до сега. Значи, сите оние субјекти кои што не успеале годишната, зборам за трговските друштва, кои што не успеале годишната сметка да ја поднесат во хартиена форма, се уште имаат можност во електронска форма да ја поднесат, бидејќи законскиот рок е до 15 март. За средните и големите трговски тоа е и законска обврска, значи тие не можат во хартиена форма да ја поднесат, тие исклучиво мора да ја поднесат во електронска форма. Битно е да се знае тоа, не се работи во тоа, бидејќи во законот се предвидени прекршочни санкции за сите они кои што нема, за сите. Да, во законот се предвидени прекршочни санкции кои што после како постапка ги спроведува прекршочна комисија во Централниот регистар на Република Македонија. Претходно беше тоа делимично заради тоа што ние поднесувавме барање до надлежен суд за прекршоци за поведување на прекршочна постапка. Сега од ланската година, значи ние Централниот регистар, целата прекршочна постапка ќе се води во Централниот регистар. Друго е многу битно тука да се напомене. Зошто? Заради тоа што неподнесена годишна сметка до крајот на годината, за претходната година, е и основ за бришење од трговскиот регистар. Тоа е оние акциски бришења кои што ги спомнавте на почетокот во најавата на емисијата. Значи, основ за бришење од трговскиот регистар се 3 основи. Значи, неподнесена годишна сметка до крајот на годината за претходната година, иако е рокот, како што кажав, 28 во хартиена, односно 15 март во електронска форма. Понатаму незапишена имейл адреса, односно адреса на електронско сандаче, и незапишен, односно уплатен основачки влог.